Добро, еве, денеска направивме посета на селекцијата според новиот конкурс што е за прием на полицајци. Ова е почеток од селекцијата, треба да поминат неколку ниво на селекција, психофизички, здравствени прегледи, сега се физичката подготвеност, висината, исклучително важно за да имаме квалитетни и добри полициски службеници. Знам дека изминатите години имаше пракса да не се почитуваат никакви критериуми, стандарди и на основа на тоа се рушеше системот на македонската полиција. Сега исклучиво стандарди кои што важат за полициски службеници мора да бидат исполнети од секој еден кој што сака да биде полицаец. Знам дека постојат и многу реакции од оние кои што не може да ги поминат вежбите, меѓутоа, знаете, не мора и секој да биде полицаец. Сакаме да имаме квалитетни луѓе, заради тоа што навистина исклучително важно за безбедноста е да имаме и квалитетни полициски службеници. Надоградбата на знаењето, континуираното образование е исклучително важно за развојот на полицијата и токму во тој поглед ќе настојуваме во иднина да направиме и соодветни реформи, подобрување на Центарот за обука, на образовниот процес, за да ги постигнеме стандардите кои што се европски стандарди, меѓутоа и стандарди кои што ќе значат гаранција на безбедноста на Република Македонија. Сакам да упатам апел до сите овие млади луѓе кои што се определуваат за оваа професија, да бидат полицајци, да служат на Република Македонија, дека е исклучително чесна и одговорна позиција, пред се одговорна за државата, и во таков дух треба да го поминат и образованието овде во Центарот, меѓутоа и треба да бидат пример како треба да се служи на Република Македонија и како треба да се остваруваат интересите на граѓаните.